Бог пророк или Лен агресивен. Слушай, тргай тоа колата, бе. Овде по дефолт можам да блокирам само ја, а не ти. Свагаш? Мола, бави човече, ја неам кола. Кола возам, возам Хофман. Па кој ме блокирал мене, бе? Никој не те блокирал. Ти си блокирал само што блокираната кола е боља од твојата, па имаш блекаут од завист. Има да те сгазам од мање. Разбра, знаеш ли ти кој сум ја, бе? Знам. Оној шо млати жени по дома и на паркинзи. Точно, тој сум. Е, па ја не сум жена. Е, ај, окей, ај, окей, ај, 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 остан. Дај човече ола, бави. Иначе ќе морам да ги предупредам жените да се тргаат од тебе. Мада очигледно тоа го прават, пошо валјда од таму толку агресија.